Оно што е важно јавноста да го свати, и тоа ќе го кажам евентуално ако имаме дебата, дека оној момент кога две третини од претениците ќе дигнат рака, односно ќе притиснат копче во собранието, готова е работа. Значи, тој чин се важи. Тие во тој момент даваат согласност бугарите да влезат во уставот. И нека бидат чесни да го кажат тоа, нека не замајуваат, ќе притиснеме сега, ама ќе важи за вашите деца.